Конструктивни активности во функција на забава и унапредување на вештините на 21-виот век. Идеи за квалитетно време со своите деца, одличното искуство на авторката. Искрен спој на детето и возрасниот. Книгата на тајните е збир од едукативни содржини кои поттикнуваат љубопитност, размислување и помнење. Мапата овозможува да ги обоиме предизвиците кои што веќе сме ги завршиле, затоа што почитувам дека можеби денес имам интерес за една тема. Па зошто ќе одберам нешто што е од таа, на пример, ако денес ја одберам активноста број 74, затоа што токму таа тема ми се видела интересна, ќе си ја забележам тука, односно ќе си го обојам полето каде е на мапата на светот, 74 како завршено. И така натаму, утре друга активност, па друга активност. И што е сепак интересното тука? Во најголем дел од активностите ги замолувам читателите да се вратат повторно назад и да видат што забележале за таа активност. Така ќе се соочиме со тоа дека најчесто кога правиме избор, кога носиме одлуки, кога нешто размислуваме или кога нешто пресекуваме за некоја ситуација и работа, ние се водиме и од искуството кое што го имаме, и од емоциите во моментот, од расположенијата во моментот, од мотивите кои што ги имаме скриени во моментот, и реални и скриени, и така натаму. И тоа соочување, значи, со претходниот запис ќе биде доста интересно. Весела Богдановиќ, автор на низа проекти и работилници од областа на образованието, воспитанието, културата и екологијата. Добитник на признанието за најдобри едукатори во светот, светски амбасадор за образование, наградувана со признанија за личност и дело на ниво на град, регион и држава. Богатата пишувачка кариера на оваа учителка е мотив за уште поголема поддршка на издавачот Просветно дело. Во денешно време некако децата се многу, нели, свртени кон дигиталните содржини, некако социјализацијата, емпатијата и сите тие социјални вредности како да се ставени под тепих, но сепак тоа не е така, затоа што постојат наставници кои што обрнуваат многу внимание на тој дел од развојот на младата личност, а особено тоа го прави Весела Весе Богдановиќ. Книга на тајните е рецензирана од двајца психолози и еден педагог. Станува збор за книга која што е полна со активности кои што можат да се партиципираат или да се практицираат и од малите и од големите заедно. Тоа е всушност и целта на оваа книга. Значи, оној социјален живот, независно дали во училиште или дома, да се унапреди, да се качи на едно повисоко ниво. Полна е со предизвици и дилеми на кои што треба да одговори читателот и затоа децата ја читаат со нетрпение, очекувајќи што ќе биде следниот предизвик кој што ќе треба да го исполнат. Во самата книга има додатоци и стикери кои што треба да ги залепите на вашата омилена активност или омилено нешто што ви се случило или решение кое треба да го донесете, дали е правилно или не. И на крајот може да кажеме дека ова е креативен прирачник за унапредување на социјална и емоционална интелигенција, на која што се повеќе треба да и се посветува внимание, имајќи ја во предвид особено овој период на пандемија. Книгата е наменета за сите возрасти. Прирачник кој не потсетува на вистинските вредности, на разговорот кој е најдобрата состојка за успех.